Ако се отнесува до дупките, оваа година нема да имаме проблем. Много брзо, значи за месец дена ќе се санираат сите ударни дупки што се во град. За тие кучиња, за тие коњи и други големи, покрупни животни бидат заловени. Ова е знакот што стои во правилник дека е препорачена брзина. Така стои во правилник. Текст ќе доле може стане. Добро, така е знакот. Еве го знакот се потикнува. Сметаме дека централното градско подречје ќе добие еден нов лик, еден класичен лик, еден лик на старо Скопје, еден лик кој што ќе значи нов имидж на градот Скопје. Централното градско подречје ќе добие еден нов лик, еден лик на старо Скопје, нов имидж, еден класичен лик, нов имидж, лик на старо Скопје, нов лик, еден класичен лик, нов лик, еден лик кој што ќе значи нов имидж на градот Скопје. За насадите. Зашто одбравте палми, а не дрва што се посоодветни за нашето поднебје? Каде? На кеј? Вие знаете дека палмите секогаш асоцираат на плажа, на море, на... Сега баграми ве да нема да ставаме. Да. Благодарам.